доктор Александар Петличковски од Македонски дарителски регистер. Ке го прашам едно кратко прашање. Колку кавадарчани се хумани луѓе? Кавадарчани се невидено хумани луѓе, бидејќи во овие 10 години постојање на Македонскиот дарителски регистер сме организирале неколку пати акции, ама одзив како овој немало нигде. Во еден ден, поточно во едно попладне, од 2 сато до, еве колку е тука, 7 уште малку, се одзваа на повикот на родителите, на градоначалникот, на регистерот, над 500 луѓе, кои што дојдоа овде, дадоа примерок крв, од кој ќе биде типизирана нивната HLA варијанта, и тие податоци ќе бидат складирани во Македонскиот дарителски регистер и во Светската асоцијација на доброволни дарители, за ако на некој му затреба матични клетки, коскена срцевина, од точно нивниот тип, да можат да спасат нечи живот. Меѓутоа сега се работи за живот на едно, на еден млад кавадарчанец, така допрва. Која е веројатноста да се најде соодветен дарител? Малиот Марко да има потреба од трансплантација на коскена срцевина за да се излечи ова негова автоимуна и автоинфламаторна состојба. Шансите да се најди соодветен дарител се најголеми во регионот кај шо живе, бидејќи ние ја пребаруваме базата на светски дарители и таму нема комплетно идентичен дарител. Најголеми шанси да се најди таков дарител се во фамилијата, помеѓу браќата и сестрите. Како Марко нема браќа или сестри, се типизираат сите негови роднини, прв круг и понатаму братучеди, тетки, чичковци, и се надеваме дека ќе имаме употреблив дарител. Ние целиме да најдеме комплетно идентичен дарител, значи во сите анализирани HLA гени да има совпаѓање, но ако таков не се најде, тогаш се оди со најсоодветниот и целта ние да го одбериме токму најсоодветниот. Колку досега го имате искористените овој начин, односно преку дарување на примерок на крв, па да најдете соодветно некаде каде што треба? Да, ова е една исклучително благородна мисија. Дарителските регистри ширум светот, така и во Македонија, постојат за да ги соберат овие доброволните потенцијални дарители. Во случај кога некој има потреба од дарување на матични клетки од несроден дарител, да си го најде соодветниот дарител и од него да добие животоспасувачка доза на клетки. Ова процедура за дарување на матични клетки за спасување на живот од несроден дарител во Македонија се практикува од 2018 година. И нашиот регистер, кога има потреба за такви, за дарување на такви клетки од несроден дарител, пребарува прво во Македонскиот дарителски регистер, кај шо има околу 5000 доброволни дарители. Ако тука не се најде соодветен дарител, бидејќи 5000 е сепак мала бројка, тогаш се пребарува светскиот дарителски, Светската асоцијација на дарители, која шо има над 40 милиони дарители. Целта на секоја држава е локално да обезбеди шо повеќе доброволни дарители, затоа шо шансите за македонски пациент да се најди дарител се најголеми меѓу македонските испитаници. И оваа акција, значи овие луѓе што се тука дојдени, се дојдени да го спасат животот на Марко, ама и да спасат животи на други кои би биле во слична ситуација како Марко. Пак ќе прашам. Со оглед на фактот што акцијата започна некаде од 14 часот, ако не се лажам. Да. Поголем дел од луѓето на работа до 16-17. Ке си одите ли дома денеска? Ке си одиме кога и последниот тука што е дојден ќе го примиме, ќе го боцнеме и ќе земеме примерок за типизација. И пак сакам да ги пофалам сите кавадарчани за овој неверојатен одзив.